Мигачи излезе рано са Бајлево, односно уште Нукеска со едно сообщение кое што може да се прочита, дека најостро се осудуваат ваквите појави и укажуваме на тоа дека една констатација дека во затајување на позитивните аспекти на семејството, односно родителството, поточно кај родителите и воспитувањето на нивните деца, немањето на време да се посвета на семејството и растењето на децата, од пропустите во образовниот систем кои што се евидентни, затоа што ова не се случи на улица, туку се случи во училишен двор, меѓутоа и комплетно сето тоа, образовниот систем е систем на една држава, комплетно затајува државата и имаме уште еден показател дека децата во Македонија се повеќе тонат, односно дека не се само изложени на опасности децата на улица, децата од ранливите групи, дека децата во едно основно училиште, каде што би требало да се безбедни, се случува таква случка. Од многу сежно, многу далеку сежно е негативното влијание на овој настан. Пред се да се види агресијата кај тие две девојчиња од што е потикната и која потикнува. И ако има само казнена прекорски мерки на тие две девојчиња, не значи дека, и ако не се работи во една позитивна насока, дека нема да го повтора делото. Е сега да се свртиме кон жртвата. Какви се последиците на тоа девојче жртва? Значи, покри физички, психичките травми, кои што имаат далеко сезни последици на незиниот развој. Утре нема да сака да оди во училиште, потоа ќе биде страв да излезе на улица, потоа ќе биде на некој начин обележен од врсниците. А знаете какви се децата, се помалку и сурови. Слушнавме дека некој дури го снимале настано. Значи, тоа е нешто што навистина алармира. Овој настан, Мијаш смета дека ги алармира сите, почувајќи на родителите и семејство како основна клетка, меѓутоа и до образовните институции да се види. Ние очекуваме да излезе со сопствение Министерството за образование и Државниот просветен инспекторат да поведе постапка за тоа, затоа што да се видат зошто тие деца во училиште, зарем немало дежурни наставници, зарем немало оделенски наставници, класни раководители, зарем немало некој во училишниот двор што ќе притрча, што ќе помогне на тоа дете. И она што треба да се работи со децата, значи да бидат санкционирани, да бидат сите казнети кои што се виновни за ова, меѓутоа за да нема пак вакви немили настани, значи на вистина во здрасните треба е крајно време, значи алармот со црвено звоно звони дека мора да се поведе сметка децата да не бидат изложени на разновидни опасности.